Од утре започнува првиот уписен рок за средношколците на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Идните студенти имаа можност од 1 јули годинава електронски да направат профил и да ги поднесат потребните документи онлайн, со цел да не се создаваат дополнителни гужви при уписите, а начинот да биде побезбеден и побрз. 25, 26 и 27 ќе бидат отворени сите уписни места по сите градови на Университет Гоце Делчев и сите оние кои што веќе се пријавени во системот ќе може да поминат и да ги остават своите документи. Но не само овие денови, туку понатаму Университетот е отворен и сите може да ги остават своите документи на посочените места кои што ги има на нашата интернет страна. Без разлика дали доаѓаат од Струмица, се интересираат да студираат во Штип, тие може да го направат тоа во Струмици, може да ги остават своите документи таму. Тоа се однесува и на сите други наставни центри. Вториот уписен рок е 10, 13 и 14 септември, третиот уписен рок е 23 и 24 септември. Универзитетот Гоце Делчев со своите 15 единици, односно 12 факултети и 3 академии, има слободни околу 4100 места за идните средношколци. Мора да споменеме дека станува збор оваа година на нови реакредитирани студиски програми, вкупно околу 700, во кои што се обновени, односно се подобрени од предходните и се направени поатрактивни за сите заинтересирани средношколци. Можат студентите, односно студенти да влезат на сајтот на Университет Гоце Делчев, да ги погледнат студиските програми, да ги погледнат професорите кои што ќе им предаваат и многу лесно преку нашиот систем за онлайн аплицирање да поднесат документи. Како и предходните години, годинава факултетот ги ослободува од плаќање партиципација дел од студентите. Оваа година партиципација за прв и втор семестар нема да плаќаат студентите на Филолошки факултет македонски јазик, а ослободување ќе има и на другите насоки. Наставата на УГД започнува онлайн.